видео, а не напишал на Фейсбук. Еј, сега ќе ти залепам. Сега ќе ти залепам на зидот. На уол. Део, има. Ќе те блокирам, живи очи, дека. Знам, крај, ова меѓу нас е крај. Стварно ќе се одјавам. Боцни го, Бени. Да, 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 да. Poke him. Poke him. Benny was poked. Боцнат е. Се убив од боцкање. Така да, ќе дојдам, ќе доаѓам. Кога ќе ми текне, знам влезот каде. Кога си на касаен, кој е телефоните ги знаеш? Не, знам и кога снимате, дали термини знам. Има нешто наскоро од тебе што треба да очекуваме, чисто вака да, албум, да, да. Концерт, такви работи? Да, паралелно работам на два проекта. Е, добро кажано. Паралелен свет. Не, ќе снимам два материјала, едниот ќе биде ауторски. И тој мислам дека вака најоптимистички треба Соло албум треба да биде тоа? Па, соло ли е, групно ли е, да. Па, Бени нон-стоп, не е битно. Така. Тоа со момците што свирам, моите другари, сите заедно ќе го свириме тоа. А тоа ќе биде ауторскиот албум. А второто CD, односно првото што порано треба да излезе, ќе биде македонска рок антологија. Каде што ќе пробам да ги ставам сите оние најбољи номери на македонскиот рок-н-рол во задниве 30 години, почнувајќи од Бис Бес, па, не знам, преку Триангл, преку Токму така. Мораш онаа моја на рок-н-рол, Конкорд, најнебулозна да ја ставиш, молим те. Не, ова од Патика ќе има, да. Неправда ќе ја ставам, ќе има од Леви Сол, ќе има од Од Конкорд сѐ уште ја чувам твојата блуза, таа Да, да, Still Got the Blues. Таа е она, Have the Blues, да. Сѐ уште Али нема, таа е на српски, ќе направиме високи штикли, онака. Аха, аха. Цимер ќе ја ставиш, Цимер. Цимер обавезно од Цимер, да. Цимер и најлудата македонска песна. Ќе има, да. Мила моја, лице бело, плачам јас крај твоето тело. Ладни раце, усни неми, замре твојот глас. Како само ние можеме да направиме таква весела песна во која што се опишува смрт. Таа мораш да ја ставиш, таа ми е омилена. Знаете ли зошто мажите сакаат фелацио? Мажите. 10% го сакаат тоа, а 90% уживаат од тишината. А? Аплауз. Океј, тебе може да те најдат во Волчица клубот во Скопјанка. Во клуб Волчица, да, во Скопјанка. И тоа посебно во ВИП делот, кој што е делот за very important penises. Да, може да дојдете, исто така правиме балканска забава. Балканка? Кој? Емисија на мислам. Кој? Кој? Вие. Кој ние? Мене ми кажи го по име како ти се вика, дечко. Бени. Види го овој со жилите што му испадна ја. Бени, Део и Паѓа, јас го драм. Значи, ќе имаме бенд, ко Full Monty се съблакаме. Ко смешка. Што ги учат на академија глумачка. Леле. Не, ја па лошо го правам. Бла, бла. Ко на смајли, но со јазик се. Треба амортизери да смениш. Издишани ми се амортизери. Значи, таму може да те најдат. Албум нов кога треба да очекуваме од тебе, Злато? Двојни на Facebook. Игравме во еден филм, филмот Бунило, кој што го гледа минатата епизода и делови од него. Она една од девојките на Шипката си ти, да. Така? Другата заедно со уште една стриптизета и третата е Ана Стојановска. Тоа ти е прв филм и единствен за сега? Да, прв. Понуда за некој филм, па макар и непристоен, до сега си имала? Не, не сум имала. Режисери? Што чекате? Па погледна у режисерот. Зашто да вене вака девојчево само? Режисери. Сите камери, сите камери. Ние не свети, човече, се утепавме од јадење, значи, бурек, да. Од јадење. Не снимат више, пола сат не снимат. Да, тоа Значи, што заклучивме оваа емисија, дека Бени може да го видите скоро секаде во градот на свирка, нема место што не се покрива, меѓу другите се Midnight и останатите, така што ги Мамас, Midnight, Мамас, Хавана, Маракана. Хавана, Маракана. А, и у Прилеп. И каде? И во Прилеп си, а? И у Прилеп сум редовно. И у VIP фрлаат бананчиња таму. И у Охрид од Кадма, и у Рашекор у Битола. Во Охрид со плашици. Ти плаќаат со плашици. Сегде не има, сега стигам. Браво. Стигам. Тешко, напорно, меѓутоа, не е више напорно, се навекнав. Вработен ли си некаде, да те прашам нешто? Придонеси, плаќаш сам, така? Кој да ми плаќа? Кај си, бе, колега? Ние не планираме да остариме, а? Плаќам данок, тоа е најбитно за државата. Придонеси. Кој ме врти? Нека праќа. Нека државата ќе врати кат-тат. Дали си ти вработена душа? Дали некаде ти тече стаж? Поштар. Да, во Golden Star продукција. Golden Star продукција, да. Еве вработено девојче. Ама као што си пријавена? Дејност? Развезуваш? Услужна дејност, не? Сајџија, сајџија. Би или би се вработила како што? Кажи ми, што би сакала да работиш Да речеме, ќе заврши ова сега со стриптизерот, стриптизерството некогаш, така? Па не знам, не сум размислувала сега да работам нешто друго. Да? Да. Добро, да речеме, ќе заврши ова, планираш да отвориш школа за стриптиз, нешто таква работа? Да, планирам тоа. Сигурно дека не можеш да останеш 50, 60 години на шипка. Да, планирам да отворам. Извини, I feel good. Приемни испити за у школа кај тебе, за на шипка? Не. Е, па, ајде, идеме да се Па, ајде, брат, едно дипломче, се закачиме дома на зид, бе. Ники ме повика мене и Део да правиме геј стриптиз. Ние ќе правиме женски стриптиз, верувам дека има повише жени него што има педерана да дое. Ама ќе мораш прво часови да ни даваш или да ни даваш на часови. Да, ќе ви дадам. Ќе ни дадеш на часови? Па тоа планирам сега да Планира да ни дадеш на часови. Да, за Како прв пат ќе бидам редовно Зашто таа идеја ми дојде од економска криза, бе, нема банка, бе, Тоа ми дојде од многу девојки што биле, мислам, бараа да ги учам. Да? Да. Сака да ги научи. Да, сака. Добра инвестиција, Бени, нема клупи таму. Тоа школа нема клупи, така? Шипка една стави, у тнко гардеробичка, не мора да носат кецели. Табла, има ли табла? На табла, како мора да пише? Со гербе бришеш и се облакаш. Нема испрашување. Не. Само значи, игра. Има, и не, има само една шипка и ништо друго. Да, бе, нема. Ај ти, Бени, не мирен ќош. Кој е дежурен? Нека избрише. Део, нека избрише шипката. Ајде, дежурниот, нека избрише шипка. Се по мене викате, И нека каже кој има добиено. Стварно, бе, кој имаш добиено, играш? Да. И? Не ти се добиваат кучиња. Со пари. Она не игра на улица, бе, брат. Зашто ме дискриминираш таму, зашто кучето не може да игра стриптиз? Па нели било ко волк таму доле. Ба кучињата се плашат од волци. Се плашат од волци. Дека дивото не мириса и Абе, помага, може се тие кучиња, што се волци? Можда, можда. Маскира куче ко волк. Вака, забегавме, а, малце да ја привршуваме кон крај емисијава, нели? Освен, уште една желба да те прашам, зошто баш на Никола Груевски сакаш да му изиграш стриптиз, ама откако ова со пушењето, па си се покајала? Па добро. Сега смени политичар? Ќе сменам. На кого би му изиграла сега стриптиз? Па сега на тебе. На мене? У, ќе се занимавам со политика, ја. Ќе се занимавам со Не е политичар, ама би му играла. Готово. Имаш фаца за политичар. Се држам за збор. Имаш фаца за политичар. Имам фаца за политичар, не? Пола политичари имаат капчиња. Лоповска, така. Па 30%. Ќе ме виде политичар. Who let the dogs out? Драги мои, значи да ве поздравам уште еднаш и да ви заблагодарам што бевте вечерва со нас, да се заблагодарам на Мила, на Габи, на Кате и на Александра, да им се заблагодарам. Ќе се прашувате уште некое време што прават тие тука и ќе се прашувате, и ќе се прашувате, тие се тука за да биде емисијата уште поубава, нели, од што е. На вас да ви посакам, тебе да ти посакам долг живот, среќен брак, многу свирки, многу пари, многу деца и внуци да ти трчаат низ дома. И нора да ја омужиме некако, брат. Почнаа да зборат луѓе. Чисто комшијата да не си го заборавам, морам да ја спомнам. Ќе дојдам на следното снимање, ќе ти кажам. Мора дома да се консултирам, не можам сам све да решам. Ми се жалеш, викат, бато не ми дава да се омужи. Не може. На сите дечковци наоѓаме мана. Ти си ко Радован Трети, не дај Боже да затрудни 3 години трудна ќе. Да, да, да. Не може да се породиш, ја дур не кажам. Да, да. Мора да се слушаем. И тоа стари. Поздравиш по дома, фамилија. Фала. И тебе да ти посакам многу гости. Фала. Си отвориш школа, тоа што си сакаш. Па се надевам И курс за страни јазици. Курс за страни јазици. Ајсберг. Пица? Ај, Ицеберг. Абе, кој не облекува да кажеме? Ние се уште, како што приметувате, не не облекува никој, не не шминка никој, затоа сме вакви убави со Део, подашњаците позади уши ги држиме вака. Ова не е микрофон, ова е ствари подашњак. Освен другар ми Манџар кој ни е други спонзори, тешко. А ни добро ни иде емисија, Али одлично ни оди емисија. Невероватен е. Ве поздравувам, ви посакувам пријатен викенд, останете живи, здрави, весели, парете се, Македонци, пари за четврто дете ќе дадат утре. А ние се гледаме следниот петок. Чао, чао.